Пензионерите од денес со покачени пензии, за некои олеснување, за други само капка во морето. Новиот месец донесе зголемување од 1000 денари на пензиите, но животот сѐ уште не им станува полесен. Додека дел од пензионерите велат дека секоја дополнителна сума значи, други сметаат дека покачувањето не е доволно за да ги покрие постојано растечките трошоци. Како да не? 1000 денара, што е тоа? Ништо. Само 1000 денара, повише нема. Што ќе значат овие пари за вас? Ништо, ништо. Што да ти кажам? Него многу е сиромаштија. Па да кажам да малку е добро, али треба повише. Јас сега зема таман 1000 денара повише зема. Што ќе значат овие пари за вас? За мене, оти ја многу не трошам, дома си седам, болен сам, не, и дури ми останат. Некоја нешто ќе платиш некоја сметка. Било што, не, ќе платиш една сметка, друго нема повеќе. Абе, добро што качува, ама секој пат не може наеднашка да каче, постепено човекот, фала му и на толку што качува. Па, нешто ќе видиме, нешто ќе купиме. Да, друго е. Па тоа не значи многу. Па треба да е добро. Но и едните и другите сепак се согласни. Цените во маркетите постојано растат, а пензијата едвај стигнува до крајот на месецот. Секој ден рипнува цените. Каде да одиме? Некој кој има, ама па за лекови многу да. Те сега ќе напунува и ќе се пуно лекови и одеа и не 1000, 2000, 3000. Скапо ли е? Скапо е. И цените одеа, да. Во согласност со ситуацијата, пензионерите и овој месец ги добија ветените 1000 денари, а уште толку се очекува да имаат и во март следната 2026 година. Вкупно со претходните досега тие имаат покачување од 6000 денари, а во март целосното покачување ќе бележи 7000 денари.